за 2,5 години градоначалникот на Свети Николе Дејан Владев, со прогноза дека ќе ги реализира сите проекти од изборната програма. Ова денеска тој му го кажал на партискиот лидер Христијан Мицкоски, презентирајќи што општината досега направила. Значи, направивме комплетно ново детско катче од сопствени средства. Претходно немаше никакво, тоест беше руинирано, а патеката покрај речното корито е конечно осветлена со нови содржини, нови клупи, канделабри. Ставени се тука буквите Свети Николе, кој што е многу интересно обележје. Направивме мултифункционално спортско игралиште, каде што љубителите на спортот секојдневно си ги обавуваат своите спортски активности. Особено горд Владев е на реализираното во областа на патната инфраструктура. Претходниот месец извршивме комплетна асфалтирање со тротоари во должина од 3,6 километри во потекот од Рудина до населба Белкамен. Во моментот превршува ставањето на вториот слој од 12 сантима асфалт со комплетно променета водоводна, канализациона мрежа, нови тротоари и улично осветлување, каде што има три улици, по место викано Лозов расадник, три улици и два крака. Според Мицкоски, работата на градоначалникот Дејан Владев е пример за тоа како треба да се работи за својата општина. Ќе имаме можност повеќе од година дена да реализираме проекти кои што не беа ветени, а сигурно дека тоа ќе го ценат граѓаните на Свети Николе. Слушнавме дека стотици, би рекол, километри водовод, канализација, асфалт, нови детски игралишта, проекти кои што генерално новата администрација предводена од градоначалникот Дејан Владев ги има реализирано и тоа е добро. И тоа е добро да се продолжи во таа насока, затоа што тоа е она што им треба на граѓаните.